Здравствуйте! Сега стигнавме во 2 Елена ресторан. И сега ќе видиме каков е рейтингот на ресторан. Ајде, да истражуваме заедно. Сега, ќе видиме што ќе порачаме. За почеток, сакаме салата. Значи, тие имате спешал на кучета. Се вика 2 Елена салата. Ајде да видиме колко е спешал. Значи, стигна салата. Се вика 2 Елена салата. Ова е спешално во кучета. Значи, тука е има рукола, марула, кубети, прошуто, сончоглед, има блучиз, не сам на македонски блучиз, и дресингот е од кисело млеко, балсамико и йогурт. Колко е интересно. Треба да пробате ова. Дадам четворка. Ајде, друг пат да се видиме. Поздрав на сите. Христофа тука. Се гледаме.